Подводневни непрекинати врнежи од снег и снежна покривка од околу 80 сантиметри. Денеска официјално стартуваше скијачката сезона на терените на Пелистер, во ски центрите Нижеполе и Копанки. Планинските патишта кои водат до овие туристички места од утрово се проодни. За голема радост на љубителите на зимските спортови, во Нижеполе покрај дневното има и ноќно скијање, а двата ски лифта ќе работат до доцна во ноќта. Ево и ние, како и децата, малце кеф да направиме. Супер е. Времето ете, не е многу ладно. И скијање, ќе се скијаме. Ден сега почнуваме, ќе видиме. За сега супер. Баш не израдваше, порано падна во разлика за другите години. Така да, ни е полна душата со божични новогодишни празници и уште снег, ваква радост. Тоа е тоа. За разлика од изминатите години, на Пелистер се очекува дебелата снежна покривка да донесе долга ски сезона, затоа што на надморска височина каде се ски терените, снегот кусо се задржува. Во двата ски центри на Пелистер нема топови за вештачки снег, па љубителите на скијањето со нетрпение очекуваат обилни снежни врнежи како оваа зима. Денеска во ски центарот Нижеполе, покрај битолчани дојдоа посетители од соседните градови. Располагаме со два ски лифта, со негде околу 1500 скијачи на час. Сите љубители може да уживаат во бачилото, во бифе чајджилница, значи на топли напитоци и брза храна, каде што ќе може да се стоплат, да одморат, да уживаат и така натаму. Имаме посетители од сите градови кои гравитираат околу Битола, од Прилеп, Велес, Охрид, Струга, Ресен, така да сметам дека сме доволно посетени. Снегот до пред некоја година навистина ни недостасуваше, меѓутоа за оваа година не смееме да се пожалиме. И Битола утрово осамна под снежна покривка од 32 сантиметри. Од јавното предпријатие Нискоградба велат дека нивните екипи постојано се на терен, а до денеска за чистење на улиците во градот и локалните патишта до селата вкупно се потрошени 130 тони сол и 100 метри кубни ризла. Во наредните денови во Битола се очекуваат поларни температури.